пети ден се трага по таткото и синот, двајцата скопјани кои што имаат куќа овде во Лазарополе, кои во четвртокот утрото тргнале, станале са бајлето, според жителите тргнале по печурки и потоа не се вратиле. Ова зад мене е куќата која што имаат овде во Лазарополе, каде што известен период летово престојувале, барем од она што го слушнав од жителите од овде во Лазарополе. Утрината во четвртокот од овде, од оваа куќа, во моментов нема никој, но разговаравме со соседите, тргнале, ги виделе последен пат са бајлето и овде, по оваа патека по која што јас се движам во моментов, тргнале кон шумата за да собираат печурки, најверојатно. Ова не им било ниту прв пат да влегуваат во шумата, да шетат, бидејќи, како што кажуваат жителите, куќата имаат повеќе децени овде во селото и доаѓале често. Значи, тргнале овде во шумата и потоа се изгубиле. Но полицијата и во текот на денот од 8 вечерта до 22 часот имала контакт со нив. Се слушале по телефон, се обидувале да разберат, да слушнат, да ги лоцираат каде се наоѓаат, да добијат инструкции. Меѓутоа вечерта дали батеријата им се потрошила или пак можеби повеќе немало мрежа во шумата, губат од четвртокот вечер секаков контакт. И во текот на викендот полицијата го пребаруваше теренот заедно со локалното население. Значи имаше и полициски кучиња, и хеликоптери, специјалците и локалната полиција од Маврово, Ростуше, од овој регион. Исто така и се вклучили од Националниот парк Маврово. Предлагам во овој момент да ја слушнеме изјавата на командирот на полициската станица во Ростуше. Првичните контакти беа дека во тој дел прво паднале во некоја провалија, па се извлекле меѓусебно, потоа продолжиле, меѓутоа веројатно изгубили и ориентација, така да во тие контакти цело време они се движеа и дава одредени локации дека се движат на одреден период, меѓутоа дезориентирано, значи точно не знаеа да се ориентираат кај се наоѓаат. После 22 часот, значи се губи контактот со нив преку телефон и од тогаш почнаа, значи, поинтензивните потраги по нив. Формирани се тимови, уште од вечерта е пребаруван теренот и наредните денови со помош на единицата на ЕСЗ од МВР, хеликоптер, службено куќе, граѓани, Националниот парк, значи сите се вклучиме. Формирани беа повеќе екипи, меѓутоа од досегашните пребарувања, значи немаме исход, лицава не се пронајдени. Продолжуваме со активностите и денеска и наредниот ден, значи имаме се уште локации кои треба се пребараат, да се провери теренот, се додека не ги пронајдеме луѓето. Да, и жителите овде со кои што разговара велат на вистина е мистерија што толку дена се уште не се пронајдени, нема ни трак ни глас од таткото и синот. Станува збор за луѓе на возраст од 50 и 78 години, кои што, како што кажав, не им било прв пат да влезат во шумата, односно по падините на Бистра да прошетаат. Меѓутоа, еве, овој пат им се губи трага и глас. Како што кажав и претходно, и локалното население викендов се вклучило во потрагата по двајцата жители. Предлагам да слушнеме дел од граѓаните со кои што разговаравме. Добивме информација дека двајца жители од населбата Задел се излезени во шетња или викенд тура и дека се изгубиле. Во тој момент алармирана беше и полицијата. Дојда, направивме потера со жители од Лазарополе, но без успех, така да мораше да се продолжи со потерата, беа ангажирани други институции, како специјалната единица со хеликоптер. И покрај сето тоа, без успех е потерата. Полицијата најавија дека од утре повторно продолжуваат со интензивно темпо да пребаруваат, најверојатно повторно ќе бидат повикани кучиња трагачи и хеликоптери и специјалци. Теренот е навистина непристапен, иако голем дел од просторот каде што кажале дека најверојатно се наоѓаат е пребаран, сепак останати уште некој карпест, непристапен дел кој што во наредните денови полицијата интензивно ќе го прочешлува. Ива ние остануваме тука во текот на денот и повеќе информации секако ќе информираме во наредните изданија на вестите на телевизија Нова.